биде тоа сега? Се надеваме на одлука која ќе ги задоволи сите, најверојатно, а која ќе биде во интерес на Република Македонија. А што би било тоа, во тој случај? Да се спаси државата од оваа апокалипса која ни се случува и најавува. Значи бојкот. Тоа вие го рековте, не знам. Има повеќе опции, демократско општество сме се надевам дека ќе ги искористиме сите.